Прво бев на средба кај претседателот Иванов, се лиферуваше информација за медиумите и навистина целта на средбата беше нормализација на политичките процеси во државата, заради тоа што навистина се предизвика реакција од страна на граѓаните, заради тоа што имаше активности предводени од јавното обвинителство и од судовите во Македонија поврзани со настаните од 27 април. Не би сакал да ги коментирам судските одлуки или слично, јас се посветувам на политичкиот аспект, заради тоа што сум политичар и верувам дека Македонија секако владеење на правото мора да има, но истовремено мораме да бидеме сите внимателни заради перспективите на државата. Македонија е исправена пред сериозни процеси, не очекуваат сериозни реформи и верувам дека во тој дух апсолутно ќе можеме преку разговор со политичките субјекти да изнаоѓаме решение. За што се разговараше синоќа на средбата кај претседателот? За нормализација на политичките случувања во државата, посебно потребата да опозицијата биде инклузивно, целосно вклучено во процесите кои што доаѓаат, а секако изразуваат свое незадоволство поради одредени политички случаеви кои што имаат своја правна импликација, изразена преку предметите кои што се водат од страна на правосудните органи. И што беше заклучено на средбата? Продолжуваме ние со средбите, разговаравме отворено, се со конечна цел како одговорни субјекти да преку дијалог изнаоѓаме решенијата кои што се проблематични за било кој од страните во државата. Бидејќи спомнавте тема, било и синоќешните. Благодарам. Коментари имаше таму пратеници. Молам? Што очекувате, бидејќи имаше и пратеници во овој случај, кои што вчера беа фатени со Јас очекувам апсолутно да се почитува уставот, законите во Република Македонија, да се води грижа комплетно за она што го пропишува правните норми во нашата земја. И ништо повеќе, ништо помалку. Хвала.